Универзитетските професори Дейвид Ларсен и Џејмс Вуд од Американскиот универзитет во Милвоки денеска пред студентите на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев одржаа предавање на тема пластична хирургија. Тие велат дека во земјава се на повик на министерот за здравство Никола Тодоров заради усогласување на образовниот процес на медицинските студии во Македонија и САД. Покрај интензивни средби со наши лекари специјалисти, професорите имаат и постојано предавање пред студентите од медицинските факултети, на кои се презентираат знаења од различни области. And today we're going to be speaking to Пред студентите од Медицинскиот факултет при УГД ќе зборувам за основите во пластичната хирургија, која е моја специјалност. Лекарот Џејмс Вудс, исто така професор на Американскиот универзитет во Милвоки, веќе трета година по ред доаѓа во Македонија и забележува дека овие посети се добра можност за размена на искуства и добри пракси. Посебно е задоволен со квалитетот на знаење кои ги покажуваат македонските студенти. Program that is slightly different from ours in the US, and that's one of the reasons. Иако постојат големи разлики во студиските програми и со оглед на фактот дека се работи со лимитирани ресурси, сепак сум импресиониран со нивните способности да апсорбираат нови знаења. Докторите од САД се сретнаа и со раководните лица во Штипската клиничка болница, а исто така имаат и соработка со лекарите од оваа регионална болница.